Драги наши гледачи, ве поздравувам. Мене ми е секогаш убаво утрото кога ќе ми започне со прекрасни дечиња, така и ова утро се наоѓаме во една од градинките во општина Аеродром, тоа е во градинката Бубамара. Денеска ќе посветиме малку повеќе време на денот на семејството, значението на истото, па би сакала во продолжение да ги слушнеме сите дечиња како размислуваат на оваа тема и што за нив значи семејство. Јас се викам Александар. Што за тебе е семејство? Моето семејство да седиме дома. Добро. Со кого се седиш дома? Со мама, со тато? Да, со мама и со тато. Добро. Како се викаш ти? Мила. Што за тебе е семејство? Па ја дома со мајка ми седам. Седам и ме кара малку, не сум умна. Ама ќе бидеш поумна во иднина, нели? Нема никој да те кара. Браво. Како се викаш ти? Адам. Што е семејство за тебе? Да ј помагам на мама. На мама, добро. Друго? И со тато да возам коли. Да возиш коли. Добро. Јас се викам Анисија. За мене семејството, ја и помагам на мама и кога ми е садови, и помагам. Браво, па твојата мајка нема гајле со тебе штом толку и помагаш. Како се викаш ти, злато? Андреј. Што е семејство за тебе? Да ј помагам на мама, кога мама сака да прави ручек. Да правиш ручек со неа? Да. Браво, па ти може ќе бидеш и готвач славен кога ќе пораснеш. Да? Да. Како се викаш ти? Лана. Што е семејство за тебе? Што означува семејство? Ја ј помагам на мама кога растикаме. Добро. Јас се викам Богдан. Што е семејство за тебе? Имаш братче, сестриче, нешто? Имам братче. Со братчето си играме со кошарка. Си играте кошарка. Добро. Јас се викам Сара. Моето семејство значи љубов. И да ј помагам на тато кога ќе одиме на пазар. Браво, бе, дичиња. Чекај малце сега тука да поминам јас. Имаме еден батко тука што сака многу микрофон, уште од прееска. Може ќе биде и тој новинар или водител. Како се викаш ти? Јас се викам Дарко. За мене значи семејство со брат ми да цртаме пушки и пиштоли и тоа многу ми е интересно и тоа со бато Ники да го прави и бато многу, многу работи ми кажува, а ја не ги сакам. Ќе се договорите со бато кај да е, ама само да цртате пушки, пиштоли, не друго. Јас се викам Ема. Ема? Да. Што е семејство за тебе? Па мене ја мама кога прави ручек. Тоа е семејство? Да. Кога се прави ручек и кога се помага дома? Да. Добро. Јас се викам Алексеј. Што е семејство за тебе, Алексеј? А со тато да возиме точак. Така ќе го одбележите денот на семејството? Да. На велосипед? Да. Браво. Ти како се викаш? Јас се викам Марин. Што е семејство за тебе? А за мене семејството е љубов. Браво, љубов, почитување, разбирање. Како се викаш ти? Ана. Што е, Ана, за тебе семејство? Убаво. Нешто убаво? Да. Јас сакам да си играм со татчете и мамата ва ми вика да ги собирам, а јас со мама и ги собирам заедно. Браво. Значи да се помага. Како се викаш ти, злато? Софија. Што претставува семејство за тебе, Софија? За да и помагам на мама кога прави ручек. Што најмногу правите ручек со мама? Кој ручек? Шпагети. Вкусно, браво. Како се викаш ти? Шарлот. Што е семејство за тебе, злато? Моја мама да Аха, добро. Како се викаш ти? Ноа. Ноа, што е семејство за тебе? Имаш ли ти братче или сестричка? Јас укратко имам еден голем брат што се вика Батко Калин. И што правите вие двајца заедно? Па се играме, ама и се играме и се правиме и редиме лего коцки и се правиме. Браво за тебе и за брат ти. Ајде да го видиме другиов батко тука, како се вика и што е семејство за тебе? Јас се викам Павел. За мене семејството е да му помагам на тато кога ќе иде во Бугарија. Во Бугарија? Што прави таму, работи? Го гушкам. А, го гушкаш пред да оди, кога ќе се врати. Браво, така треба. Во семејството сите треба да се сакаме, да се гушкаме. Ти како се викаш? Јован. Што е, Јован, семејство? Гледај натака накај камерата. Што е семејство? Љубов. Љубов, друго што? Да возам точа со децата. Тоа. Е, ако дека возите заедно, ако повеќе сте кажале да возите велосипед, сите заедно може. Како се викаш ти, злато? Јас се викам Јоана. Семејството ми е да со тато да се гушкам дома и да си играм. Браво. Ајде ти. Јас се викам Јаков. Што е семејство за тебе? Кога со тато, кога ќе идеме надвор, тогаш да возиме тротинет. Добро. Како се викаш ти? Николина. Гледај таму, Николина, кај камерата, за да те видат дома. Што е семејство за тебе? Љубов. Друго, освен љубов, што? Да пееме со мама ручек. Еј, све ручоци правење со мајките, со татковците возење велосипед, значи, заклучивме сега, за сега. Ајде. Јас се викам Михаил и за мене семејство е кога ќе доаѓаат гости и помагам на мама за да ги ставиме чиниите, вилушките и лажиците. Така е, и тоа е дел од семејна обврска, да речеме, ајде. Како се викаш ти? Ива. Ајде, што е семејство? Да се гушкам со мама и да се чунувам. И да се бакнувате, добро. Ајде и ти, злато, како се викаш? Никола. Што е семејство? Тато Кола. Играм, играм.